Друштвото за управување со пакување и отпад, отпакување Екопак Хит Дојел Кочани, акцијата «Биди модерен, селектирај паметно» на територијата на Обштината Чешино-Обрешево ја заврши денеска. Опфатени се учениците од основното училиште Страшо Пинџор од село Соколарци со подрачните училишта во селата Чешиново, Спанчево и Уларци и основното училиште Климент Охридски во село Облешево со подрачните училишта во селата Бање, Теранци, Чифлик и Кучичино, како и дечињата од најголемата воспитна група во детската градинка Звездички. Во кампањата учествуваа учениците од прво до четврто одделение и дечињата од најголемата воспитна група во градинката, при што се опфатени 190 ученика и 30 дечиња. Во секоја паралелка се одржани по 2 часа, од кои на првиот час се одржана едукација преку презентирање на презентацијата под наслов «Биди модерен, селектирај паметно», а на вториот час спроведена е интерактивна настава преку метод на дискусија и прикажување. Третиот дел од едукацијата беше преку едукација за собирање и селекција на отпадни материјали, 5 амбалажа за која беа обезбедени потребните материјали. По сумирањето на резултатите од акцијата на најдобрите одделенија ќе им бидат доделени награди, спортски реквизити, фудбалска топка, а сите ученици кои учествуваа во кампањата ќе бидат почестени со производи од компанијата Mac Progress од Виница. Сите паралелки од прво до четврто одделение ќе бидат наградени со пофалници, а училиштата ќе добијат благодарници за учество во програмата.